На 11 минути после 12 часот продолжуваме понатаму со третиот час на емисијата. Ви најавив дека имаме гостување под мотото Неопходна убавина од 14 до 17 август во Струга ќе се одржи 7-то издание на фестивалот на краток филм Dream Short 2023. Програмата и годинава ќе биде распределена во 4 фестивалски денови со филмови во надпреварувачки категории, и тоа регионална, интернационална, студентска и специјална програма, која што вклучува промоција на македонски филми и македонски млади автори, како и гостинска програма, ќе има и едукативни работилници. Потоа во соработка со Екосфест годинава ќе има ревијална програма на филмови, чија што главна тема е екологијата и заштитата на животната средина, и секако тука е музичката ОФ програма, едно навистина богато издание кое што сега детално ќе го обработиме и најавиме со представникот на фестивалот Лидија Мојсовска. Лидија, најпрво ева можност да ги поздравиш сите љубители на филмот и сите оние кои што се подготвуваат да ја проследат програмата од 14. Така е, фала ви многу, Ирена, за поканата и за поддршката која секоја година ни ја давате како Play Radio. Ги поздравувам слушателите на Play Radio и се надевам дека од понеделник до четврток сите љубители на филмот ќе имаат време и можност да не посетат на летната сцена, а последниот ден во кампот Ливадишта. Така, навистина треба да го почитуваме вашиот труд кој што го правите веќе 7 години. Струга да има еден ваков филмски фестивал. Најпрво ќе започнеме од мотото. Секоја година сте оригинални и креативни во таа смисла. Зошто Неопходна убавина? Прво ти благодарам за убавите зборови. Ние, ако размислуваме глобално, и од својата втора година станавме интернационален фестивал на кој имаше многу добри филмови, наградувани филмови и многу режисери со работници од целиот свет. Сепак нашата идеја некако е да делуваме локално и чувствуваме дека нашиот град Струга има некако недостаток од убавина, некоја основна, обична, примарна убавина која што има во нормални општества, а се манифестира преку култура. Тоа значи дека ни фали продукција на уметност. И со нашиот фестивал сакаме да бидеме една силна искра која ќе предизвика лавина од културни манифестации и настани кои што ќе се случуваат преку година за време на летото. И така, значи сепак културата е примарниот пат преку кој што можеме некако да го едуцираме општеството, младината и така натаму. Така, тоа веќе успешно го правите и си изградивте своја традиција. Во најавата споменав многу сегменти од програмата. Какви се филмови има во надпреварувачките категории? Во надпреварувачките категории, како и секоја година, имаме, значи, да кажеме 4 компетитивни програми оваа година, и како и секоја година го задржуваме оној интернационален карактер, што значи дека имаме интернационална, регионална, студентска и соочување со минатото, тоа е тематска програма. Имаме филмови кои што биле учествувале на големи фестивали како Канскиот, Венецијски и така натаму, филмови на познати режисери како режисерот Раду Жут. Тој го има филмот Потемкинист, кој што се надпреварува во тематската програма соочување со минатото. Што значи имаме филмови кои што досега покажале голем успех, но исто така и филмови кои што се добри, не ги приметиле можеби оние големи фестивали, меѓутоа ќе се надпреваруваат во нашата програма, се навистина одлични. Така, посебно да се осврнеме на специјалната програма и ревијалната програма, затоа што тука имате две многу важни цели: промоција на македонските филмови во специјалната и подигнување на еколошката свест во ревијалната програма. Така е, во специјалната програма Мака Specials, која што ја нарековме, ќе се прикажуваат македонски филмови продуцирани изминатите 2 години. Тоа е многу важно за нас, бидејќи нашата примарна цел е исто така и промоција на млади македонски автори, но и автори кои што се докажале до сега, се направиле филмови во Македонија и сакаме тоа да го прикажеме пред струшката публика и публиката која што ќе дојде од регионот. Исто така во ревијалната програма годинава имаме и специјални гостински програми во соработка со големиот фестивал, Сараевски филмски фестивал,
и Докуфест од Косово, кои што представници чии што представници се лектори Асија Крсмановиќ и Алба Чакали ги курираа програма на тема соочување со минатото. Исто така ќе имаме и филмови во соработка со Екосвест еколошки филмови и дискусија пред прикажувањето на филмовите. Таа дискусија и прикажување на филмови ќе се случат на 17 август во кампот Ливадишта, каде што и практично целата програма фестивалска ќе се случи тој ден. Така, вие навистина имате убави цели и убава идеја и визија со самиот фестивал, но кажи ми колку во пракса успевате да ги наметнете во позитивна смисла македонските автори, македонските филмови, кој е всушност најчесто вкусот на публиката и барањата? Па се уште и ние се учиме со публиката, не можам да кажам дека ние целосно го знаеме вкусот. Меѓутоа мислам дека до сега она што го направивме е дека полека го наметнуваме нашиот избор на филмови, односно нашиот вкус. А треба затоа што вашиот е стручен. Така е. И без разлика на се и ние гледаме она што го сака публиката. Не може целосно да се осврнеме на нашите вкусови или вкусот на селекторот Иван Бакрач. Току една комбинација да се направи. Ете така, тоа е таа успешна симбиоза. Така, затоа и постоите толку долго. Сега имате и едукативни работилници, нешто што исто така е дел од квалитетната програма, затоа што не само што презентирате, туку и едуцирате. Така е. Годинава како и минатата година, по втор пат, дел од балканската мрежа на краток филм е работилницата Фандреди, која што е втора работилница во трите низа работилници кои што се случуваат ова лето на 3 различни фестивали со нашите партнерски фестивали Башта Фести, Синема фестивал во Улцин. Фандреди ќе биде годинава исто како и минатата година во текот на 4 фестивалски денови. Ментори ќе бидат Вардан Тозија, режисерот, и продуцентката Ивана Николовска. Годинава се малце ја проширивме, да кажам, балканската филмска мрежа, балканската мрежа на краток филм, со работници и партнери од Вишеград регионот, односно државите Словачка, Полска и Унгарија. Годинава нас ке ни присуствуваат представници од фестивалот Бушо Филм Фестивал. Тоа се менторите Тамаш Габели и Залам Бата, кои што се представници од фестивалот Бушо Филм Фестивал, како што кажав, ќе бидат дел од работилницата Фандреди. Така, имате и сама спомена многу соработници, партнери од регионов. Кажете ми колку е лесно или тешко сите да се договорат, да се донесат овде во Струга. Дел од нив веќе многу добро го знаат фестивалот затоа што соработувате. Да, па не е тешко доколку се договараш навремено, нели? Така. Тоа е доколку имаш, бидејќи ние секогаш кога го завршуваме фестивалот, веднаш после месец дена го почнуваме новото издание за следната година, што значи дека така и очекував. Да, не е ни тешко да се не е толку тешко да се донесат, секако треба средства и треба желба и доследна комуникација со соработниците за да може да ти веруваат дека тоа што го правиш, нели, има некаква смисла и така. Токму затоа и реков, повеќето веќе виделе за што станува збор, така што да. Верувам задоволство име да доаѓаат. Годинава имате и мастер класови и дискусии. Кажете ни нешто повеќе за тоа. Годинава особено сме горди на мастер класот со Али Ашгари, иранскиот режисер кој што прифати година да го одржи мастер класот, нели, за краток филм. Тој во својот опус има повеќе од 30 на кратки филмови, а годинава со свој долгометражен игран филм учествуваше во програмата на Канскиот филмски фестивал. Оние кои што се заинтересирани секако може да се уште да се пријават на формуларот и да учествуваат на мастер класот кој што ќе се одржи во хотел Фреа на 16 август во 5:30 поручек. Тоа е за таа соработка, исто така ќе имаме и дискусии на темата соочување со минатото со представници од филмовите на Сараевската
филмска програма, тоа е гостинската програма, и представник од гостинската програма на Докуфест. Што значи дека таа соработка е тоа е соработка со Форум за ФД, и како и секоја година се обидуваме да одржиме некој континуитет и во тоа социјално ангажирано делување во, да кажам, и критично делување во општеството, со дискусии кои што се поврзани, се спои од таа сензитивна тематика и филмот. Така, спомена пријавување за овие мастер-класови и дискусии, баш тоа сакав да те прашам, со оглед на тоа дека на фестивалот, освен што нуди гледање на филмови, на вистина сите оние кои што сакаат, можеби, не знам, да студираат режија или пак се што е поврзано со филмот како седма уметност, колку доаѓаат во Струга, можеби се надевам дека доаѓаат и луѓе од други градови за да имаат можност таа едукација да ја искористат, да создадат и контакти и искуства, колку ги има такви во Македонија? Во Македонија ги има млади и откако станавме популарни, да кажам, а и тоа е и начинот на кој што стануваме популарни, со тоа што нели се шири таа информација за фестивалот помеѓу тие кругови на млади луѓе. Например, јас да имам сега 18 години и сакам да студирам нешто такво, ова би ми било невидено искуство. Така е, бидејќи доаѓаат гости кои што се значени имиња во филмската уметност, имаат непосредна комуникација, може да остварат, а и ние сме тука да помогнеме, нели, кој сака да се оствари во тој правец. Секако и на нашите локалци, јас едва и чекам да се појави уште некој филмаџија во Струга, кој што ќе сака да се запише на факултетот за драмски уметности. Ние сме тука да му помогнеме. Единствена си до сега? Па јас сум единствен филмски режисер тука во Струга, дипломиран филмски режисер, можеби има други филмски режисери, не знам. Колку што знам до сега, сум единствен дипломиран. Да, имаше, ке знаевме, малек овој град, така што... Па и моите колеги се и Раде, и Јаков, и Никола се единствени во својата струка кои што се бават со ова. Така што ние ги охрабруваме, нели охрабруваме младината да се запишува, да оди во таа насока и така. Така, не случајно се вика филмот седма уметност, а сето она што е уметност е убаво и за студирање и за работење, барем јас така мислам, да позборуваме и за музичката програма на радост на сите, Фолтин. Да, Фолтин ќе бидат во Барабар, во соработка со Барабар Мезебар. Годинава, ете, овозможуваме и ги каниме да дојдат по втор пат. Не, после 2 години истори да дојдат во Струга. Во Камп Ливадишта на 17 го затвараме фестивалот со изведбата на диџеите, изведба, перформанс, како да го кажам, на Дија и Ботања Маковски. Така, диџеј сет. Диџеј сетови, да, кои што ќе почнат веднаш по завршување на официјалната филмска програма и доделувањето на наградите. Претходно афтерите ќе се случуваат во Мезебар Кингстон првиот ден со хаусмајстори. Така, значи имате и филмови за сите вкусови и музика ќе имате за сите вкусови, така што... Да, тоа ни е некако неизбежен дел од програмата и во некаква цело време функционираме заедно со музичката програма, некаква симбиоза. Така, убаво е да се погрижите и за овој посериозниот филмскиот дел, но истовремено и за забавата, затоа што сте свесни секако дека и помладите, па и повозрастните генерации, освен што сакаат да погледнат квалитетни филмови, сакаат и да се забавуваат, па им нудите убава комбинација на сето тоа. Многу ти благодарам за ова гостување. Секогаш благодарам и вас. Секогаш имаме квалитетен разговор затоа што имате навистина што да кажете и имате исклучително богата програма. Ние како медиум, како еден од медиумските покровители, секако дека ќе бидеме таму и ќе информираме за секој фестивалски ден. Ви благодариме уште еднаш за поканата. Така, ова беше најавата за Dream Short 2023. Ние продолжуваме со супер музика на радио.